Добро вечер, почитувани гледачи. Ова е и последното обраќање од Општинската организација на СДСМ, како што може да забележите, овде до мене е господинот Зоран Заев. Господине Заев, полноќ, што да очекуваме веќе? Добро, еве вака, за информација на сите граѓани, Струмица знае, Струмица избра, Струмица победи. Стигна резултатот од последното гласачко место, освен Орманли, Мемешли и Дорломбос, кои што вкупно имаат некои 48 гласачи. Резултатот е 19.000 на 16.900. 2100 гласа разлика, тоа значи поминуваме цензус уште во првиот круг. Зорки! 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 Оваа победа со 2100 гласа разлика, директно во првиот круг победуваме. Советот има извојувана победа. Сега се прават калкулациите дали резултатот е 12-11 или 13-10. Но имаме победа и на советничката листа, значи имаме мнозински совет. Сакам да го кажам моето мислење за оваа изборна кампања и денот на изборите. Изборите не беа ниту фер, ниту демократски, ниту чесни. Повалкани, погнасни, поподмолни не можело некој да ги смисли. Но Струмица знае, Струмица обстои, Струмица победи. Така да Струмица и нејзината иднина не се доведени во прашање. Струмица продолжува кон уште подобра иднина со која што ќе се гордеат сите граѓани на општина Струмица. Но што е со информациите од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ кои објавија дека ќе има втор круг? Најверојатно ги објавуваат резултатите од Куклиш, ама не сакат од Муртино. Најверојатно од некои села објавуваат, а не сакат од градот. Така да, сите избирачки места, записниците кај нас се стигнати, сумиран е целосно резултатот, 2100 гласа разлика, цензусот за прв круг е нешто помалку од 17.500, ние имаме 19.000. Значи, колку и да стварат прашалници или дилеми, апсолутно мислам дека е редно време да се јават и да ја честитат победата. Според вашите информации, еве, станувате првиот градоначалник кој веќе освојува трет мандат. Но уште нешто да ве прашам, какви се вашите информации со руралните општини? Знам дека Босилово и Василево загубија, од Ново Село сѐ уште немам информации, ќе ги очекуваме нивните резултати и генерално не сум целосно запознат на ниво на Република Македонија како е. Знам дека во Центар победуваме, знам дека во Богданци победуваме, знам дека во Велес победуваме. Понатаму ќе ги очекувам сега до рано наутро информациите од другите градови и општини широм Македонија. Ви благодарам за времето што го одвоивте. Благодарам и на вас што не следите. Благодарам. Ајде, во Пријатно.